Haide! Haide! Ce? Să mă pruge, frate, oacă! Mai, că pece! Haide, bă! Ei, doar acolo! Ei, zasta, n-a de tine! Dimele, sută, bă! Nu, nu, nu! А добро на тем не може. Не би спортист. Не би некој може. Ти. Тој па смешно е. Никола не. Па не си. Добро вечер, постра се враќаме назад во студиото. Да видиме сега иде. Куца што дим и тоа е сладоски да име. Дали пак ја сутева? Веш вите некој како веш во у салата тоа. Веш? Чекай, брейк денс треба да има, брейк денс на остарка. А како прави? Остар куца ќе ти рега. Еее, има брейк денс. Може, не може. Да, не си те пуа стела си. А, прескале, не како си тръгна. А, се застана, не си тега. Се не ја тръга там, ја кажа. Не, он не си тя там фрля, на дюбрено. Абе да, туве, шути сме. Туве, како бе не си тепла? И што бе? Дај бе парите! Абе дај пуча да ќе му се кутам се. Тихо! Давај да поле! Добре, да е дурне с мен!